Ништо од предлогот на СДСМ преку ребаланс на буџетот да се обезбедат пари за минималец од 600 евра. Власта останува на ставот дека синдикатите треба да се договорат со работодавачите. Од ВМРО-ДПМНЕ вела дека СДСМ имале доволно време да спроведат економски политики кои ќе донесат повисоки плати. Но наместо тоа, работниците биле оставени и без редовни плати. Тие одбраа политика на проценти, провизии и трпање на пари во приватни џебови, за да ја остава државата и работниците без исплатени плати кои што во моментот треба да бидат исплатени, а да не зборуваме за повисоки плати и зголемен минималец. Она кое што владата како работодавач го работи е да ги зголемува и минималната плата и платите на оние институции за кои што таа обезбедува плати, и тоа го прави во континуитет овие 2 години и во здравството и во образованието, и да не ги редам сите институции. Планот на опозицијата е преку кратење на дел од 2 ставки во буџетот, да се пренаменат пари кои ќе се искористат за зголемување на минималната плата на 600 евра. И плюс да се субвенционираат придонесите кај приватните фирми, за и останатите плати да пораснат за 100 евра. Со кратење на 20 до 30% на делот стоки и услуги, каде што се возила, мебел, патувања, репрезентации, договорни услуги, комфорт на функционерите, се обезбедуваат 130 милиони евра. Со кратење на делот разни трансфери, од хонорари, временни вработувања, ќе се обезбедат дополнителни 75 милиони евра. Дополнително вчера Филипче рече дека СДСМ ќе поддржи иницијативата на Сојузот на синдикати за намалување на функционерските плати за 80%. Премиерот Мицкоски во телевизиско гостување оцени дека ваквиот предлог е неуставен, но до крајот на мандатот ќе се бара чаре. Председателот на ССМ Трендафилов пак му врати дека е и уставно и законски. Промената на основицата за пресметка на функционерските плати од просечна на минимална плата е намалување на функционерските плати за 40% и намалувањето на коефициентите за сложеност за минус 40% е намалување на функционерските плати за дополнителни 40%. А тоа значи да си ги намалат веднаш платите за 80%, за да се вратат во реалноста во која живеат работниците, вели Трендафилов. ССМ останува и на барањето за 600 евра минималец и поради тоа следната недела ќе бидат блокирани Собранието, Стопанската комора и владата. Мартин Арслов, Сител телевизија.